почитувани новинари, почитувани граѓани, бројот на потписниците во функција на поддршка на платформата за демократска Македонија расте. Денеска потписувавме и еве со една десна партија. Тоа е партијата Достоинство на господинот Стојанче Ангелов, кој што е сериозен опозиционер, но и вистинска десница во Македонија. Тоа само по себе покажува дека сите се обединуваме без разлика на нашата определба, дали сме левица, десница, центар, се работи за Македонија и за едината на нашите граѓани. Јас сум убеден дека бројот на поддршката на платформата ќе расте во делот на потписниците на самата платформа. Очекуваме да се приклучат уште многу други политички партии, ги повикуваме здруженијата на граѓани, ги повикуваме сите интелектуалци, сите работници, сите земјоделци, сите вработени и невработени граѓани да стават свој подпис за овие вредности, за кои што секоја нормална земја во светот треба да ги има. Тоа се прво регуларни, фери, демократски избори, да вратиме правдата и правичноста во нашата Македонија, да ги департизираме и деполитизираме институциите, да ги вратиме слободата на медиумите и слободата на говорот на граѓаните, да создадеме општество достоинствено за почит. Преку потпишувањето на оваа платформа, сериозно испраќаме порака не на организација на уштедни, криминални и лажни избори во Република Македонија.